правник, срамота е за еден правник да вели дека Страсбуршкиот суд донел одлука. Се работи за решение. Очигледно, како што не сте го читале Достоевски, не знаете ни што се случило во Страсбург. Второ, видете, вие овде цело време неуко повторувате дека се работело за политичка влада и демек ние не разбираме што е политичка влада. Вие поим немате што е политичка влада. Ова што му се случува на премиерот е предполитичка, предграѓанска влада. Политичка влада е влада во која премиерот може, врз основа на предлозите, кого сака да избере во тимот. А, не знам и пракса. Прочитајте го извештајот на парламент. Реплика, Ненад Коциќ, повелете. Ви заврши времето. Ви заврши времето. Силјановска, ви заврши времето. Картичката земете си од